Što treba da se sluči, gdje se sluči koga daje, može denes, može utre, samo jedan Gospod znaje. Čovjek saka se da ima, ama se za site nema, što je ova teška bolest, da se graba, da se zema. I ja sakam da sum gore, ama dolu kojke preta, darba treba gore mene, samo umot sam mi leta. E jasni sum roden baksus, od nebo pada za vreme, toj sum si tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke smisla mne se plodi, što ke fatam, ne mi odi, lene majko što me rodi. Ne taka, moje ama život imam, kako nekoj drug što saka. Mnogu smetki džebotenog, što li prvo da se plati, zajmi velatno i dolgot, mora jednaš da se vrati. Džabe ti je srce polno, nikoj srce ne ti bara, nekoj v lice, kje ti plesne, ovoj sve govrti para. E jasni sum roden baksus, od nebo padna za vreme, toj sum si tako sum dojden, pogreška na sveto, po pogrešno vreme. Lele majko što me rodi, što ke smislam ne se plodi, što ke fatam ne mi odi. Znači rejting od nariste, da vojke poraste, dve ženike se tepat za nego. Vtoro, koja će te natepam tebe, će go natepam i nego. I treto, nije vo dupeni, koga mavame. Ne gleda me, kade udira me, pa možeš čora da si odiš doma. Sega mi se potrebni samo decata. А цето моја да ми го шета некој ебан Ждравко и да му биде татко, некој си американец, да ти ебам Америка. Оди. Бошко? Те молам, оди. Пушти ми го само Александар. Те молам. Сакав некој работи да ти кажам. Морам да ти кажам некој работи. Оди ако си од мајка родена. Ej, čekaj, čekaj. Kako, plače ne da slušam na nekoje bebe, a? Ne, bebe to... Što bebe? Ima majk. Majko, ti nekako misli čudna vaka. Abe, kakvo dete, be, kakva... Imaš li ti druga svatja ili ne? Kako da ne sum imao? Zato od vlade je sin na Dragi? Da. A Dragi ima žena. Ima žena. I? Мојата сакана сопруга, на некој си таму Живко од Долно Дупени, да му стане швалерка. Абе ти не си нормален, бе. Абе ти не знаеш што зборуваш, бе. Абе ти си за жалење, бе. Абе... Живко? Да, де, да. Ја приврала мајка ми и
После јас. Слушај, а ја ке ни му една. Не можам да го гледам. На. Написи лимонада, Аля. Уплашен си, пи. Христе, е што сакаш сега да плачам? Се очекал од море, а? Тоа ми се најде при рак. Епа се. Леле, живеам со жена убиец. Чекай. Прво. Жена ми ме остави, злато жена беше. Втора работа. Се врткав околу Милка, шефица ми стана. Трета работа. Две колешки таму на работа, на крајот работава излезе, крајници вадевме. Четврта работа, со Верче фризерката меѓу нозе ме стави. Шеста работа, требаше на еден пациент слеп од црево да му извадам, бубрегот му отиде. Абе, Блаже бе. Блаже бе, издржи бе, Блаже, издржи еднаш во животот, барем видима. Што е, што? Клаудија. Ајде, почна и да умираат за мене. Клаудија. Извинете, едно толку ми е... уште една се извинувам, да. Зетото уште не е дојден? Ќе дојде. Денес имам многу работа. Мамо, кафево? Нека, нека. Де истинит. Па како сте дома? Арно, арно. Керко, внукот, спие ли уште, а? Спие, тате, спие. Ино, дедо. Ино, баба. Со снаата Арно си врвите? Арно, Арно, не се погоди знаата многу. Откако ја донесе брат, ти три збори немаме скршено. Како не имате скршено? Добро де, добро. Лиле, зето, убав ли е, а? Или... Ете, убав. Пари има, стан има, кола има, нашетане. Мори, да не е некој постар од татко ти, а? Мамо, дојдовте да ме нервирате или да ме видите? Добро, Делиленце, добро. Мајка ти само те прашање, те па ти заврати ти. Да те знаеш, во Скопје дојдов сама. Никого не познавав. Знам, Керко, знам. Во Скопје избега сама. Не дојде. Мала ти беше Германија, источна и западна. Уште помала Швајцарија, северна и јужна. Абе, Лиленце, глупоста твоја трикантери не ја мерат туку, ајде. Сакате сега да ручам или... Не. Епа, а да, а? Ке го почекаме зетот? Да. Срамота е да ручаме сами. Да. Еј! А бре, поштаро, ва време? Добар ден, како сте? Ово е поштаро, така? Да. Мамо, каков поштар? Недоразбирање. Лиле, да те прашам нешто? Толку е, нема што да се прашува. Како толку е? Мораме да... Тате, мамо, ова е вашиот зет, драгиот Долнодупени. Археолог, долго време живеел во Америка. Тоа е. Јасно. Чекајте, чекајте. Чекајте. Јас не сум вчерашен, бре. Ова не е зетот. Мирен, мирен.
Таро, пајачи ли да ми биде зет? Абе, некој си игра мајтап со мене, а? Чути, реков Мирен. Не знам што очекувавте, ама тој е... зетот. Станувај, румено. Станувај, жено златна. Пеш да се вратиме до село. Се извинувам. Она што се случи на улица беше мистејк. Мислам недоразбирање. Сигурно имаш син. Врсник на ќерка ми. Имаш ли бе? Ајде, ајде. Ајде, смирете си, обајцата, не е време за карање. Е, како што рече баба ми, тоа што се сторило, се сторило. Не, не. Не, не е крив тој. Не е крив тој. Козава наша е крива. Тато, тато, многу баба работа си најдов, тато. Тато, оттенкало, тато, потешко не кревам. Гледа, тато, колку се килавиш овде ти. Тато, си најдов момче, тато. Богато, шетано, тато, шетано. Ако е богат, ајде, вади намаса, бре, книшки девизни. Тапи и вади. Вади. А бре, ако си маш, вади нешто! Добро, ќе извадам, ама знаете... Знам. Знам, голтарци, недомачин си, растурикуќа си, пусто гоедо си. Туку, ајде, ајде, давајте нешто за јадење, ако имате и за пиење. Оти во оваква ситуација само убо вино црвено ме смирува. Жено, ај со лилето појдете до кујна. Ајде, ајде, ајде. Сакам малку да го чепнам, зетко. Ела кај баба, ела. Ми се оди на двор. Сега ќе дојде и мајка ти, и татко ти. Се јаде гумени бомбони. Што ти се јај? Гумени бомбони. А да не сакаш баба едно чајче да ти свари? Преска тато плачеше за мама. Песот. Тато не е пес, тато е човек. Мажена тато, добар ден. Здраво, баба. Добре. Како си? Добар. Баба викаше дека си пес. Што вели баба? Дека си пес. Сум. Баба, да не ти бегаше? Не. Да не те нервираш? Не, не. Си правиме муабет. Како голем човек зборва. Со Блажата бевме на лекар. Ти благодарам многу што го почува малку Живко. Ова е за тебе. Што си ги трошиш парите за мене? Блаже сакаше да ти изненади. Зетот. Јас, баба. Поарно ми. И сега се чувствувам некако убаво. Од кога почна да ми фаќаш подмишки, и апетитот ми се врати, и расположението ми се врати. Ти си била лекар, не оние со белине мантили. Ајде и ние да се прибереме, да си одиме дома. Сега ќе дојдат тато и мама, па да си ручаме и ние. Бабо, бабо, додека сме тука. Да ми фатиш подмишка да не доаѓам вечер. Ајде. Ајде. Чекай, чекай. Ајде. Оу! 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 Ајде. Нека ти е со здрави. Ева бе, дедо. Ева, ова е тоа. Поаре си, а? Каде, каде, многу бе, дедо. Летам, летам. Опа. Давај работа, иш да не се секираш за мене. Давај. Па работа колку сака, само ти бркај работата. И како што се договоривме, така? Така, бе, дедо. И сега треба само малку уште да се вака, да се искалиш, да истраеш. Да се истријам, така? Да се истриеш и... И сега е време да научиш од овие светскиве јазици. Ќе научам, е. И летаме после. А дедо, ајде ништо. Кажи ме, Блажко, ништо, ништо.
I što je sve sad? Kaži to. Ale, dedo, mnogo ubav čovjek si. Mnogo mi značiš, veruj. Mnogo te sakam. Blaško, da ne ti ima čapna, to pak nervite tebe. Da ne si imao nekoja kriza, braće. Jebe, dedo, ne takva kriza, kriza. Pa ubav mi je da te gledam vaka raspoložen, razbiraš li? Daj da te guštam. Daj, dedo, da te guštam, daj. Uf, dedo, Ave, Blaško, ko neko je dete, malečko si, da mu se snevi. Kaži ti, kaži, šuj, kaži. Ave, dedo, kakvi vi se odnosite s obama Milka? E, zašto? Tako da kaži, kakvi vi se odnosite. A mi šo se čipka se, kešo ne ti je mesto da se? Što ti je gajle tebe, kakvi ni se odnosite? E, pa eve, ne veliš ništo za nova sekretarka. Si molčiš. E, ne velam. Ja te prašam, ama pravo da kažeš. Hajde, prašam. Si imate li odnosi s obama Milka? Oh, mali majko, si ima me odnosi. Drugo nešto ovaj kažeš? Ništo, što te interesira? Ništo me to, ove, dedo. Samo toliko? Avo ti rodnje. Ave, dedo, bravo. Na ova kurle umot nema da mu doje. Ave, kaj si ve, Zajina ve, Zdravko ve, kako si ve? Mi, dobro, se mače su jozik od ti. Are, naravno, sobarski su rabota. A ti koga dojde, more? Pred neku idem. E, ve, dupenez ve. Kako je selo, a? U bajni. Boško, kaj ti? Ve, Boško je vo drugi prostoriji tamo. Imame neko je novo proizvodstvo i to si odgovoren za... Ta rabota, za toj del od rabotata, da. A ti što, da ne te mači nešto tebe, a? I da. Može da sedna. Probaj. Mnogo mrza prikazki. Ama ova moja za je mnogo poučna. Koja pomisliv deka se srediv i... Однадвор и однутре си вела ќе биде нешто големо. Немам коментар, но ти посакувам. Здравко, животот е, знаеш, голема заебанција, брате. Но во ни една твоја и на Ането заебанција мене да ме нема. Разбра? Немам ниту нерви, ниту време да посредувам во некоја нова авантура. На Ана наша. Знам. Знам, бате Живко, ја не барам ништо од тебе. Си вела многу не те тормозев, а? Ана сака да му се врати на Бошка. Шо ме пулиш? Абе, Здравко, многу си убав и затоа те пула. И да знаеш дека си убав. Кај ти е Ана сега? Ни само ми гини. А, Ана знае кај оди. Бате Живко, пуи се. Само ми наожва мани. Ана. Вели, сум бил, како да реча, муло сам. Нешто која ќе седи подолго, Здравко, знаеш ти. Фаќа и мувла. Дојдете на гости, бре. Кога сакате, без најава. Наши сме. Ке дојме. Правам ранч, бате Живко, село, под Подарица долу, нивјето. Ке ми треба е магарина. Три. Три, бате Живко. Едно веќе имаш, здраве. Знае и да рика. Повели, ова е за тебе. Благодарам. Ти уште не ги зеде овие смоки? Јас да бев до сега три ги зеде. Јас сум мал. Ами мал ти, мал како да не. Мал, чека ли? Не, не ти верувам. Ти мал. Мама само молчи. Мајка ти само молчи. Мама чита. Е. Ако ја фрлиш, не трчам по неја. Ке трчаш. Не.
Кажи дека нема тоа. Тато нема да трча туку јас. Ти да молчиш. Брасинче. Влашко, спремен? Добро, ма ќе трчам, ајде, фрле. Абе, ти си бил не токму. Срцето ми запре. Извини, извини. Да те прашам, како си? Добар, бе, одличен. Одличен. Зидовите веќе не ми шепотат. Баба Милка не ме дави веќе во сонот. Ти како? Исто. Нозеве не ме држат. Чувствувам некое срце лупање и во последно време не можам да голтам. Не можеш да голташ? Готов си ти. Ами еве на одмор сум, зедов боледување. Ми треба некој. Ти фаќа ли тебе некој подмишка? Што? Не разбирам. Што не разбираш, ти фаќа ли некој подмишка? Мене тоа ме спаси. Еве пијам една рака апчиња. Мислам, и кога ги голтам вака и се давам. Се давиш, е? Да. Морам додам. Аха. Жена ти те чека, така? Да. Имаш многу убаво синче. Многу убаво, да. Слушай, има една баба. На деда Живка мајка му. Таа е тука во Скопје. Е, па дојди нека ти фати подмишка. Добро. Само да те прашам нешто. Ти Блаже ли беше? Аман бе, Блаже. Научи, запомни. Блаже. Хајде. Блаже. Блаже. Дедо, дојде, а? Дојдов, те чекам. Ама си личен, вака, што да ти кажа? У бајни. А како си ми ти, арен? Арен. А вие како сте? Паш, добро. Слушај, абе, кај сте со баба да поминете, да ја земиш тука, да не видите што правиме, како сме, како в земја да пропаднавте, да му се не види? Со баба ти... Секој ден по лекари се преправа. Зете да не си во мојата кожа. Е, што ја бе, дедо? Што ја бе? Бутури. Де срцето, де притисокот, де шеќерот. Сите прегледи ги направиме. Ништо не ја најдува. Ама се преправа. Ужива да ме малтретира. Дома ништо не фаќа. Сам перам, сам готвам, сам чистам. Еве, од сабајле пеглав. Абе, дедо, та бие ти разни, веќе помине. И мене тоа ќе мене најде. Добре. А сваќата уште е тука? Аха, со сваќата, шо ти кажа, убајни. Милка нервозна по цел ден. Ифрит, се зборува, абе, шо ти кажа. Остај тоа, него почнав јас да се нервирам. Зошто? Е, зошто? Сега што и текнало, а ќе дојдат луѓе, нешто раката им ја крева лева, подмишка ги фаќа вака и... Абе, ги лечело. Абе, господ... Зете, да одеше некој ден в село? Е, господа те чуре да одеше в село, ама како да одеше? Не сака да чуе, иначе јас. Ама, дедо, абе... А да ја земеше ти неколку дена кај тебе на гости таму? Ако де? Ај! Ќе ја земам! Убајни ме, дедо, кој има најбав? Дедо, најбав, јас имам на света! Готово, ќе ја земам. Уживај. Некој ден ќе поседи кај нас. Ај со здрави. И благодарам. Ај со здрави. Имало Господ и за мене. А ти дома си, а? Денеска си дојдов порано. А ти како си? Фала Богу, мирно беше. Ако ти се јаде в кујна, оставив. А не. Една колешка донесе благо и... Не сум гладна. Што има на телевизија? Не гледам телевизија, читам. А каде е мајка ти, а? Се вели мама. Добро де. Мама. Дедо, дошол и ја зел кајниф. Значи, одлично. Си го реши проблемот и сега... Слушај, Живко. Знам. А, не. Ништо не знаеш.
Ако сакаш да ја гледаме мајка ти како што треба, еден од нас треба да излезе од работа. Кој? Јас, ти, кој? Мораме да најдеме друго решение. Па барај. Е, Живко, Живко. Добро, што се случува со нас, а? Се е под контрола. Не знам од кога не сме седнале вака да поразговараме. Како странци сме дома. Абе, ми е страв да почнам разговор. И мене. А Благица е во проблеми до гуша. Сузе како да ни го украл некој. Абе, зетот како да е поарен. Ама Сузето не се јавило. Абе, само ако и се случило нешто. Сметај дека јас сум умрен. Разбра? Не знам каде ке живеат. Што ќе прават? А, мам бе, милче бе. Глапчиња дупенски. Да не сте сакарале. Мамо? Не бре, сонце, мамино, какво карање. Ај. Абе, дојди кај тато тука, дојди. Иле, моје златно татино, о! И како си повина? Многу убаво. Бе во Трст, во Рим, во Венеција. Ептен убаво. А, мам. Имам многу да ти зборувам. А каде се другите? Дада? Уу, дада ти е добра. А и зетот? А Живко јуниор? Секој ден прашува за тебе. Ви донесов. Седи, седи полека, Аманде. Кај барзаш? После подароците. А каде е Владо? Владо во Швајцарија се замена на 3 месеци. О, многу убаво. 3 месеци Швајцарија без тебе. Каде ве така? Па да, но кога ќе се врати, ќе решиме каде да живееме. А, добро, добро. Сузе, да не си гладна? Многу. Да нема некоја манџе од оние на тато? Има, има. Ме лажеш. Не те лажи, тато, има. Ајде, станувај. Тате, те чекав. Знае, тате, како си? Добар, ти си бил нешто неарен. А, настинат. Најлошо е овде како ќе настинеш. Сега, како си поарен си? Тебе те дува, тато. Кафанава е ламја. Те оставија сам. Аха, поарно е од која си отидува мама и оној американец. Не сакам да се мешам, не. Знам, знам дека. Кажи ми како е кај чичко Живко сега? А, Живко, супер е. Ич не ме тормози. А, довде, довде. Ка... Да. Купи ден помини. Да не сакаш да те земам овде? Не, тато, поќе за ова работа. Ако ти треба помош, кажи ти. Ова е сега ноќен локал. Има жива свирка секоја вечер. Има настани, има промоции на книги, има коктели. Купив стан. Стан? Стан. Ами пари? Пари. Ај, што прашуваш? Е, па ај со среќа нека ти е. Ами, не вевче кога? Ај, ке се најде некоја. Да. Тате, може да те викам... Бошко. Си ја бојади со косата. Поубав ја да ме викаш тата. Знам. Ке се прибереш кај мене? Една соба наместив како за тебе. Златко, сине. Со видео, со телевизор, има и фенер, знам такви работи, дека многу сакаш. Не заслужува тато тоа. Е, не заслужува. Мама. Мамо, не си в село? Дојдов. Тато. Го гледам. Кај си бе, синко ти, како си? Како ти оди работата? Си оди, купив стан. Стан? Ти. Браво. А јас се уште си мислам дека си имам 2 мали дечиња. Хајде, нека ти ја честитам. Тато ќе си оди. Тато нема никаде да оди. Туку тато ќе дојде со мама, за да се покаже и да купат нешто за новиот стан. Ме чу, тато? Но, мислам, не треба ништо. Навистина не треба ништо. Немајте се. Ајде, тато. Ајде пред мен.
Сте ме барале? Сум ве барала. Хај седни. Денес ми е прв ден на работа и малку сум... Добро. Што се случува со тебе, а? Да ти зборувам како на шефица или како на колешка? Па, како ти е поарно, така? Бев болен. А од што? Нестабилна и катастрофална психичка состојба. И каде си сега? Од кај Верче избега? А, дженем, Фатев, дженем. Сега се обидувам да и се вратам на првата жена. Бога ми, тешко дека ќе те прибере. Спијам во автомобилот под незиниот балкон. Страчковски. Спиеш во автомобил? И одам на часови по гитара. И учиш да свириш гитара? Добро, на овие години? Многу сака шпанска музика. Да. Шпанска? Значи ти навистина не си јарен. Добро, како да те пуштам да оперираш, а? Да оперирам? Не, никако. И да одам во операциона сала со оние двене колешки. Што подалеку од нив? Што подалеку? Мислам дека е најдобро да бидам на одделението за травма. Јас травматизиран, пациентите травматизирани, најубава состојба, да. Оди. Ќе размислам. Не мислев дека дотука ќе дотуркаш. Оди, оди. Јас ќе те побарам. Оо, дојде и капакот. Добре, што мислите, дека сум јас Тарзан, а? Сваќе. Сваќе, помагај. А, прво да расчистиме со тоа сваќе. Тоа сваќе да го заборавиш. Избезумен сум. Не се контролирам. А за се сте виновни вие, ти и Живко. И цело ваше племе, Дупенско. Слушај, контролирај се. Живко ти го затвори окото, ама јас кршам коски. А излегувај од мојата ординација. Да излегувам? Еј, дома ми се... Родителите на Лилето мое од Кривогаштани. Стариот е ко мечка, слезена од нашето цуце. Знаете што прават од мене? Мајмун, мајмун. Вилицеве ме болат од смешкање и од извинување. А каде сме тука јас и Живко, а? На Живка твој, Лилето, што ми е сега жена, му беше секретарка. Ти текнува? Ми текнува. Тој ми ја тупоса, тој. А ти ја прибра дома, кога сакав да ја бркам. Е, нема што. Планот ви успеа, да, ви успеа. Ај, смири се. Добро. Добро. Еве, се смирив. Да, ама сега јас ќе збеснам.